Националниот младински совет од Македонија заедно со подрачната канцеларија во Штип одржаа работилница на тема «Од млади за млади». Главен приоритет беше да се детектира со кои проблеми најчесто се соочуваат младите од источниот регион, каква е нивната поставеност во општеството и како да им се помогне. Она што организациите го агевуваат како еден клучен проблем е тоа и недоволната вклученост на младите во самите организации, меѓутоа и во многу процеси на донесување на одлуки, каде што клучно гледаме нашата улога како младинска организација да ги потикнеме младите преку различни процеси да действуваат прво во самите своји локални заедници, дали станува збор за своите градови или станува збор за училиштата или онаму каде што тие постојано се движат. Секако невработеността, напуштањето на државата и други прашања се јавуваат исто така како проблеми, меѓутоа денеска барем најмногу го разгледувавме прашањето на тоа како да ги потикнеме младите да бидат активни. Канцеларијата во Штип на Националниот младински совет ќе работи во склоп на Фондацијата за развој на локалната заедница и нејзина цел е да ги информира младите и другите младински организации од Штип и целиот источен регион за активностите, како и за критериумите и начинот на кој може да се активираат и да станат членови на овој младински совет. Да се стане член на Националниот младински совет постојат повеќе критериуми, од кој еден е времето колку е регистрирана организацијата. Членови може да бидат планински организации, организации за млади, односно фондации или слични организации кои што работат со млади, сојузи или подмалаци на политички партии. Покрај Штип, Националниот младински совет своји подрачни канцеларии има и во Делчево, Берово, Кавадарци, Свети Николе, Велес и други градови. Националниот младински совет е основан на 30 јуни 2013 година во Струга.